Имаме еден проект кој што го финансира Газпром и се вика Фудбал за пријателство. Во него учествуваат деца од 211 земји од светот и фудбалот е посветен на пријателството, а проектот е посветен на пријателството и децата кои што учествуваат во проектот треба заедно во еден групен турнир меѓу себе да ги споделуваат тие вредности кои што ги влече проектот, тоа се да се сакаат, да се почитуваат и така натаму и така натаму. Оваа година како организатори се одлучивме и се договоривме со централата од Москва, од Газпром, дека претставник од Македонија како млад фудбалер ќе биде ваш иден, веројатно, колега Максим, од помладите генерации, дури да се застанеш сега до поголемите. За да може и он треба во принцип да ги раскаже сите вредности поврзани со проектот денеска на вас, а понатаму и на сите луѓе што нешто значат во нашата држава, за да може и целата нација да разбере за што станува збор. Дополнително со него, за да може да добие поддршка во смисла на пишување и изразување, е со нас денеска и Ева, она ќе ни биде колешка во целото време, да се биде другарката и партнерката за време траење на целиот проект, која што со него заедно ќе направат обиди, ќе на најдобар начин ќе треба да го претстават проектот и вредностите на проектот.